Ќе се поделат ли конечно социјалните станови во Струмица? Три пати за две години се поништуваше огласот со различни оправдувања. 37-те стана кои ги изгради Министерството за транспорт и врски и направи договор со Министерството за труд и социјална политика да се поделат истите на граѓани со социјален ризик, како и самохрани родители, се сѐ уште празни, а нема ниту најава кога граѓаните да ги комплетираат документите. Оти старите од претходните огласи им помина рокот на валидност. Би сакал еве да ги информирам граѓаните дека работиме на оваа постапка и наскоро ќе ја информираме јавноста кога при тоа ќе биде затворено ова прашање. Можам да кажам дека овој сектор навистина дава сериозно добри резултати. Бочварски денеска заедно со директорката на МЕПСО Шуклева извршија увид во реконструкцијата на трафостаницата Струмица 2 во Струмица. Приоритет на АД МЕПСО е да обезбеди непрекинато снабдување со квалитетна електрична енергија на сите корисници на електропреносната мрежа и доверливо и сигурно работење на електропреносниот систем. За остварување на оваа цел, потребно е перманентно инвестирање во опремата во трафостаниците и далеководите. Бочварски денеска се сретна и со првиот човек на општина Струмица, Коста Јаневски, со кој разговарале за новиот закон за урбанистичко планирање со цел приоритети во урбанизацијата и реконструкцијата во градот, со цел подобрување на квалитетот на живеење.